Од денеска почнуваме уште една кампања која се однесува на ставање на заштитни појаси, стави појас. Согласно законските одредби, задолжително е ставање на појас кога сме во возило и за возачот, за совозачите и за оние што се превезуваат и на предните и на задните седишта. Во однос на законските прописи, се изрекува парична казна за возачот во висина од 40 евра, а додека за совозачот и другите сопатници во висина од 50 евра во денарска противредност, со законска можност, нели, во рок од 8 дена да се плати, се плаќа половина од оваа вредност. Инаку, кампањата е во соработка со Општински совет за безбедност на сообраќај на патишта, поддржана од Републичкиот совет. Денеска учениците од училишна сообраќајна единица од Основно училиште Толи Зордумис поделија флаери, миризливи фрешери за во автомобили, маички со мото на проектот, на возачи, на случајни минувачи. Ваквата акција и ваквата кампања ќе продолжи и во наредните денови. Нашата цел е да се вклучат во ваквите кампањи и познати личности од јавниот живот во нашиот град. Денес во кампањата учествуваше нашиот сограѓанин Мартинијан Кириловски. Инаку, денеска започнуваме уште една активност која се однесува на областа на сообраќајот, а тоа се натпреварите помеѓу училишни сообраќајни единици, кои што функционира во изминатата учебна година и кои што сега во рамки на училиштата ќе се направи електронско тестирање со пополнување на тестови. Екипно ќе се земаат резултатите во секој училиште, а најдобриот поединец од секој училиште ќе се натпреварува на заеднички натпревар помеѓу најдобрите членови на училишни сообраќајните единици, за да добиеме, нели, најдобри поединци прво, второ, трето место и најдобра како тим, како екипа училишна сообраќајна единица прво, второ и трето место. Денеска започнуваме со Основно училиште Толи Зордумис, понатаму со соодветен план и програма следуваат и другите училишта, вкупно 11 училишни сообраќајни единици, кои што ги имаме на подрачје на Куманово.